Здраво, ова е 313-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Мемори од Мичел Франко, во кој станува збор за Силвија, глумена од Джесика Честейн, социјална работничка која води едноставен и релативно предодреден живот, која ќе биде запрепастена во мигот кога од средношколското реобединување ќе биде следена до домот од страна на Сол, глумен од Питер Сарсгард, кој ќе побуди во неја трауми од минатото кои ќе водат во нејзино препознавање и кое ќе доведе до развој на интимистичка релација која ќе ги направи неразделни. Навлегуваме во филмот преку ликот на Силвија, првично запознавајќи се со нејзиното раководење со друштвото на анонимни алкохоличари, како и грижата која ја нуди во домот за лица со попреченост, но исто така посведочуваме на нејзината неразделност од ќерка Јана, глумена од Брук Тейлор. Меѓутоа, првата сцена во која Силвија има невообичаено барање и инсистирањето да биде испратен лик кој ќе го поправи фрижидерот од друг пол, условување кое е своевидна индикација дека можеби не се чувствува безбедно сама со непознат маж во домот, што подоцна ќе дознаеме дека е последица од немил настан од нејзините формативни години и неговиот сеопфатен досег во животот. Сол го запознаваме како демнач кој од забавата ја следи Силвија до домот, во мигови кога губи свест и контрола врз разумот, одлика на деменција на која и робува, пред да се вообличи мнението за него, запознавајќи ја и неговата емоционална состојба, постојаната борба со оваа неизлечива болест, која недоброволно ја презема контролата врз неговото тело. Силвија е молчалив лик кој ги крие емоциите додека не еруптираат, па затоа не можеме да знаеме дали привлечноста во Сол лежи поради емпатијата или има нешто друго за тоа што ја плени. Кај Сол е очигледно дека и кога нема контрола на телото, сака да биде во нејзина близина кога несвесното го држи кормилото во раце. Два лика, секој со своји душевни јами, се пресретнуваат на невообичаен начин и решаваат да бидат неразделни еден од друг, затоа што кој да се обиде да направи раздвојување помеѓу нив, на какви рационални мотиви и да е засновано, тие се соединети од невидлива сила која ќе резултира со нивно повторно обединување. Елоквентна кулминација е самото заљубување на кое ќе посведочиме во средиштето на делото, проследено со наивно однесување не баре се врсници на ќерката на Силвија. Додека сме кај низината ќерка, Силвија е презаштитнички настроена кон неа, токму поради тоа што самата не била заштитена од околината која дозволила да биде злоупотребена на годиштето на ќерка ѝ, па нејзините стравови ги проектира врз помладата итерација на себе си, претендирајќи да ги прекрати нејзините животни задоволства. Постојачка е омразата кај неа кон мајката на Силвија, Саманта, глумена од Джесика Харпер од култниот филм Суспирија од Дарио Арџенто, затоа што премолчила и ги негирала злоставувањата, не баре на тој начин ќе бидат поништени, но тие создаваат жртви кои ќе се носат со невидливите душевни рани до крајот на животот со кои веќе е започната себе идентификацијата. Неможноста да се ужива во проследувањето на гледаниот филм од страна на Сол, мислам дека би била една од најголемите клетви која може да биде фрлена врз еден филмски критичар, например, кој не би имал пристап до овие емоции, кои никогаш нема да бидат разбудени во него од гледањето филмови. Првиот сексуален однос помеѓу нив е во еден непречен кадар, без музички стимули и резови, со особено нагласување на неудобноста во изразите на лицето на Силвија, што се должи на нејзината недоверба и дистанцирање од мажите, посебно подалеку од спалната соба, па затоа е разбирлива иницијалната аверзија со отежното уживање и препуштање на контролата, која се темели на преживеаното насилство. Без разлика на двосмисленоста од различната интерпретација на изградената стварност, каде се отвора дилемата дали била злоупотребена Силвија или имала бујна имагинација, барем во мојата херменевтика ќе го сведам на преживеаното насилство, судејќи според белезите од растројствата кои со глумата понираат од Честейн. Во борбата со сопствените демони не може да остане неповреден. Најсилниот адут на филмот се токму актерските изведби на одличните Честейн и Сарсгард, каде и двајцата опозитни ликови се лимитирани од репликите, но затоа компензираат со нивните погледи, гримаци и телесен перформанс, дозволувајќи да се одигра заљубувањето со помош на движење, што ме редуцира на елоквентното комуницирање, при што на
едниот лик му испаруваат сеќавањата, а другиот долго време нема дозволено некој да се доближи до нејзиното субстанцијално суштествување. Во сите филмови на Франко забележуваме ликови кои го воздржуваат излезот на зборовите од устите, односно со молк ги погребуваат неискажливите тегоби, па со тој емоционален габарит се соочуваат и актерите во овој филм, вклучително Сарсгард во епилогот, која огледаме како животно заробено во кафе со отсопстениот дом, кому чуварите не му дозволуваат да биде со саканата, лишувајќи го од секој метод на комуникација со него, така што бегството е нужност. Директорот на фотографија Ив Клейн, кој го сними и New Order и Holy Motors, се распослува со широки кадри, штедлив е со крупните, ги користи само тогаш кога смета дека се најпотребни, истакнува синило и студени тонови во свет во кој не е засадена љубовта и на почетокот неретко камерата ја поставува од преку рамо на Честейн, додека се запознаваме со неа и дистанцата помеѓу судените љубовници во двоплан се намалува како се зближуваат. Режисерот го монтира филмот со помош на Оскар Фигуероа, односно тие подредуваат јасно и конзистентно течение на действието од препознавањето преку етапното заљубување до неразделноста, образувајќи еден малтене тивок и неразбрануван ритам во кој се слева действието. Не очекувајте да слушнете наменски компонирана музика во филмовите на Франко, шуплив е и овој филм од кој е иземено тоа искуство за гледачот, а немоста на кој е склон е одлика која веќе станува засебен лик во филмовите на Франко, ама затоа има наменска употреба на препознатливата композиција со одличните оргули на Прокол Харум во A Winter's Shade of Pale. За филмографијата на мексиканскиот режисер Мичел Франко говорев кога го рецензирав New Order во рамките на видеологија, но помеѓу New Order и Memory тој сними уште еден филм за кој не успеав да снимам епизода, а тоа е филмот Sundown, кој го реализираше во 2021 година овој хиперактивен режисер, односно филм во кој Тим Рот и Шарлот Гейнсбург глумат имотни брат и сестра, чиј летен одмор е прекратен кога починува нивната мајка и на Рот му се допаѓа местото и решава да си најде млада девојка и да не се врати во Лондон, односно да го исклучи од постојање неговиот тамошен живот и да започне нов во Акапулко, кој дури и да заврши зад решетки таму и биде ослободен, сепак ќе остане да живее покрај плажите во ефтин хотел, уште една семејна мелодрама во која може да се вброи и најновиот филм, само што Мичел секогаш наоѓа некој интригантен начин да си поигра со очекувањата и предпоставките на гледачот, первертирајќи ги жанровските конвенции во своја полза. Франко не запира тука, напротив, неуморливиот режисер веќе е во постпродукција на неговиот нов филм, кој ќе се вика Dreams, во кој ќе глумат Джесика Честейн и Руперт Френд. Иако Франко е познат по неговите безпоштедни и агресивни драматуршки засеци, тука, за промена, доловува една нежна и емпатична страна од неговиот филмски ракурс, снимајќи ја неговата итерација на Амур на Ханеке или Вортекс на Ное, односно стишена верзија на Silver Linings Playbook на Расел. Уведливоста на филмот е доведена во прашање кога ќе се разглоби идејата, односно и покрај погрешното обвинување на Сол, колкава е веројатноста дека би се родила љубов на неочекуваното место помеѓу нив, но љубовта и статистиката се две засебни дисциплини кои не коинцидираат. Тивкоста на филмот е негов квалитет, но и непријател за оставање на посилен впечаток кај гледачот, кој би очекувал подиректен и порадикален пристап. Филмот имаше својата премиера на Венецискиот филмски фестивал, каде Питер Сарсгард го освои Волпи купот за најдобар актер, а потоа се прикажа филмот на ТИФ, Цирих, BFI, Чикаго, EFI, Гетебург, а за време на циклусот на манифестации доби само номинација за Independent Spirit, останувајќи занемарен од сите преостанати престижни награди, особено од Оскарите. Тоа не ги спречи The Match Factory да го дистрибуираат филмот кој заврши на Муби, со надеж дека филмските елитисти некогаш во иднина ќе ги препознаат неговите квалитети. Нежен филм во кој се пронаоѓаат две загубени души, секој со своји ненадменливи недостатоци, но стануваат неразделен дел од една љубовна целина, соочени со многу предизвици, иницирани од деменција и трауми, но искрената љубов има моќност да ги преброди сите препреки на патот, барем во филм. Ако морам да го евалуирам, тогаш Memory од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 313-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете во каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!